120 садници од Бела Топола и Бела Врба се садеа денес крај брегалница во близина на селото Пенуш. Денешната активност се однесува на закрепнување, односно пошумување на чистини, голини кои што се уништени од антропоген фактор во блиска или подалечна иднина по течението на Долна Брегалница. Обновувањето на крајречната вегетација е дел од еден поголем проект за зачувување на природата и биодиверзитетот. Оваа заедница не е значајна само од аспект на зачувување на биолошката разновидност, туку подеднакво важно е и значењето кое што крајречната вегетација ја дава во прочистување на реката, значи таа претставува своевиден филтер на водата која што тече низ реката Брегалница, но исто така и ги спречува ерозивните појави и спречува поплави кои што даваат далекусежни последици. Пошумувањето всушност е еден од начините да се популаризираат одредени локации како излетнички места. Од оваа локација можеме да увидиме дека и на територијата на општина Штип и на територијата на Република Македонија има вакви природни убавини и богатства кои што многу од граѓаните и не ги знаеле, но затоа се овде и стручните луѓе и професорите кои што се со нас да ни укажат токму на кои локации треба да ги зачуваме нашите растенија. Во пошумувањето најголема логистика пристигна од Штипски ИСАР. И ние како ЈП ИСАР, тоест работна единица паркови и зеленило, учествуваме во оваа акција и секоја акција која ќе биде следна околу пошумувањето стоиме на располагање како јавно претпријатие на општина Штип. Помош имаше и од ученици од две средни училишта во градот. Ние, учениците кои што сме дел од екопатролата, дојдовме да ја пошумиме областа со цел да се вратат овие видови на својата територија. Мислиме дека преку вакви некои активности ќе ја подигнеме свеста на граѓаните и они преку наш личен пример и они да станат учесници на вакви некои активности. Денес се пошумуваше на површина од половина хектар, а намерата е со автохтони крајречни растенија да биде пошумена површина од 6 хектари долж долното течение на Брегалница.